Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Мали технички проблеми забележувате. Еве сега се среди и тргнуваме со стадионот и со парадоксот. Коронавирусот галопира со застрашувачки последици по здравјето и животот на луѓето. Сепак колку и да потрае пандемијата и овој глобален карантин на неколку милијарди луѓе, еден ден ќе стивне и ќе заврши. Вирусот можеби нема да биде искоренет, но ќе биде контролиран, ќе се третира со конкретни лекови. Откако ќе дознаат повеќе за него, научниците ќе откријат сигурно и вакцина. Дали еден ден ќе се искорени тоа што е нашата тема на овој серијал, корупцијата? Било идеално кога би било така и некој би измислил вакцина и против корупција. Но кога корупцијата е навлезена длабоко во обществените пори, речи се станува менталитет, дел од карактерот и природата на институциите и на луѓето. Доминира се бишноста, егоизмот и трката по бизнис, личен интерес и профит. Може би најдобар лек е, како што велат познати светски корупционери, заплената на пари и имот, не само затворски казни. Со што секој обид за корупција и крадење на јавни пари би станал залуден и бесмислен. Впрочем, многу пати околу вас сте слушнале дискусија од типот «Затвор, голема работа, за милионче без проблем ќе одлежам некоја година во Идризово, а може би ако фрлам кај што треба и ќе куртувам». Стадион и парадокс продолжуваат во потрага по корупција, да буричкаат и роварат по локалните самоуправи и локалните предпријатија и испреплетени бизнес интереси и врски. И денес имаме сторија на тема корупција, поврзани со јавни набавки, кои во најмала рака се чудни. Во наредните два часа ќе дебатираме и со нашите гости, Аце Коцески, градоначалник на Велис, Нури Байрами од Антикорупцијската комисија и Миша Поповик од Институтот за демократија. Во време кога обштинските комунални предпријатија се уште користат стар возен парк, камиони за смет, стари и над десетина години, набавките на модерни машини за метење не помина незабележено, пред се поради високите цени. Некои од обштините набавија машина која чини околу два камиони за собирање на смет. Па според тоа, логично е прашањето. Што е попотребно? Модерна метларка или камиони кои ќе ги решаваат депониите во градовите? Редко кое комунално предпријатие во добра финансиска кондиција со превработеност и од тука паѓа во вода оправдувањето за набавките дека една ваква машина заменува неколку работници. Ако во неколку комунални предпријатија кои купија и платија на една компанија која продава производи од фирма на поранешен висок функционер, добиваме повод за денешното издание на Парадокс. Каде е парадоксот во ваквите набавки? Има ли корупција? Специфично трговија со влијание? Истражуваме во сторијата која што ќе слушнете сега. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Над половина милион евра шест општини преку нивните јавни предпријатија потрошија за набавки на машини за чистење на улици од компанијата Брако од Велес, компанија на поранешниот вице-премиер Кочо Ангјушев во периодот 2018-2019 година, кога тој беше член на владата. Набавките се преку компанијата Сандреем од Кавадарци, која се јавува како продавач на возилата на Green Machines на Брако. Постигнатите цени се од 38 милијади евра до над 88 милијади евра, во зависност од големината на машините и нивната мокиност. Карактеристично е што во сите шест набавки има само една понуда, и тоа на кавадаречката компанија Сандреем. Набавките на метларките за прв пат ја внесуваат оваа компанија како економски оператор во системот на јавни набавки. Последните набавки на Сандреем се во септември и октомври 2019 година од страна на ЈКП Дервен од Велес и Планскиот регион за потребите на Обштина Куманово, непосредно пред завршувањето на мандатот на Ангјушев кон крајот на 2019. По овој период, во февруари 2020 година, спроведена е набавка на машина за метење од ЈП Куманово на хигиена од Скопје, ама таму набавката ја добива друга компанија. Сандреем во Централниот регистр во 1992 година е регистрирана како Друштво за производство, трговија и услуги.
Во Кавадарци е позната како транспортна компанија, а има и концесија за искупување на минерални суровини. Во историјатот на промени стои дека освен со транспорт, се занимава и со нискоградба. Како се нашол во бизнис со машините за метење улици и со работка со брако, го прашавме незиниот собственик Љупчо Милошев. Прво се согласи да одговори на прашањето, но потоа откако требаше да ја објасни врската со брако и начинот на соработка. Милошев го прекина разговорот и одби да одговора. При тоа грубо и со вулгарност и побара да не објавуваме ништо од разговорот. Што е тоа што го разбесни нашиот соговорник? Според податоците од системот за јавни набавки, од компанијата Сандраем, Метлърки набавиле ЈПИСР од Штип, кој плати 86.150 евра за машината 636 од Green Machines. Истата машина е набавена и од страна на ЈКП Водовод од Кочани, но за поскапа цена за 2000 евра, односно за 88.356 евра. Најскапа е таа на ЈКП Дервен од Велес, која е купена за 88.548 евра. Сите набавки имаат само една понуда, таа на Сандреем. Помали машини од Кавадаречката компанија имаат набавено ЈП Паркинзи на Обштина Центар, која купи помала машина за чистење на паркиралиштата за 38.259 евра. Потоа јавното предпријатие Плаваја од Радовиш за 42.483 евра. Неголемата набавка ја реализира Центарот за развој на Северноисточниот Плански регион, кој за потребите на регионалниот спортски центар од Куманово набави три метечки машини за 172.356 евра. Оно што е индикативно е што при подготовката на барањето за јавната набавка во критериумите за машината специфично се наведени карактеристики на метларките од програмата Green Machines на брако. Во понудата на ЈПИСР од Штип за набавката што ја доби компанијата Сандреем со метларката на брако. Во системот за јавни набавки е наведено дека се бара машина со дизел мотор, со силина на мотор од 30 киловати, со висина на возилото од 1980 мм и ширина од 1140 мм, што е сосема идентично на карактеристиките на моделот 636 на Green Machines на брако. Поранешната членка на Државната комисија за борба против корупцијата, Вања Михајлова, која има долгогодишна експертиза и во јавните набавки, вели дека прецизираните услови, критериумите на набавката, може да покажат дали има обиди за манипулација. Тешко се открива таму, за да дојдете до тоа дека има влијание, треба многу повеќе околности да земете упред. Значи, целосна анализа да се направи, да видите дека некој се јавал или интервенирал, или зашто... или дали може, да речеме некој у централната власт, дали може на локалната или дали може на јавно предпријатие, во кое што не се поврзани, не и од АТЕНОС, ако тој министер за економија може ли во здравство да или во локална самоуправа да интервенира. Изјави Михајлова. Од јавното предпријатие ИСР од Штип одговорија дека точно е оти подадените специфики на набавката учествувала само фирмата Сандраем Љупчо Дојел. Нас учествувала фирма Сандраем Љупчо Дојел, експорт Игор Кавадарци. Јас не знам дали оваа фирма има врска со вице-премиерот и немавме никакво влијание, бидејќи сите тендери електронски учествуваат овие понудувачите и не гледам никаква врска меѓу оваа фирма и браковите на вице-премиерот. Може да има и некоја врска, али јас не можам да знам, па ни навлегувам во тоа дали има некоја врска, некоја фирма која учествува со некој политичар или вице-премиер. Одговори директорот Живко Тасев, кој дополни дека законот дозволува да се прифати набавката на една единствена понуда, како што рече, ако е во проценетата вредност, се смета како единствена прифатлива понуда. Набавките на метларките преку Сандреем се од компанијата Брако, која е производител на австриската програма Green Machines. Шеста набавки се во периодот кога основачот на компанијата Кочо Ангјушев беше подпредседател на македонската влада за економски прашања. Со доаѓањето на оваа висока позиција, Ангјушев изјави дека ги става во мирување сите негови позиции во компаниите, вклучително и таа во Брако. Така и изгледа, но со еден исклучок. Во тековната состојба на компанијата Биострада, компанија за производство на комунални машини, која е деловно поврзана со брако, стои. За секое правно дело или повеќе поврзани правни дела, кои го надминуваат износот од 1000 евра, освен за плати и комунални трошоци, на управителот му е потребен подпис од професорот доктор Кочо Ангјушев. Биострада, според сајтот на Брако, заедно со Green Machines, се дел од портфолиото на Брако. На барање за одговор на нашите прашања, Ангјушев само прокоментира зошто сега е предмет на интерес, откако не е веќе владин функционер и не упати на неговиот портпарол.
професор доктор Ангюшев ја извршуваше функцијата заменик на председателот на владата на Република Северна Македонија, задолжен за координација со економските ресури, почитувајќи го уставот и законот и со најдобра волја за решавање на сите економски предизвици. Стои во одговорот на PR службата на Ангюшев. На прашањето за односот со компанијата Сандраем, од брак одговараат дека немаат ексклузивни дистрибутери, туку машините може да ги продава кој сака. Во Велешкото ЈКП Дервен, каде заметларката плати 88.548 евра, знаат дека Сандраем продава за брако и како единствена понуда на тендерот ја прифатиле. Директорот Тони Јович кажа дека предходно направиле истражување на пазарот и заклучиле дека тие на брако имаат најповолни цени. Затоа дали набавката на метларката е според очекувањата. Јович вели дека тоа доправа ќе го утврдуваат. Поради истото што е набавено во зимски период и ефектот од ова возило може да се види во наредниот период. Едино брако конкурира за оваа цена. Ние спрема предходна проведена постапка јавен оглас, ние секако мораше да го избереме него. Кажа Јович. Токму ова јавно предпријатие, според документите што ги презентираше градоначалникот на Велес Аце Коцевски, беше едно од позадолжените општински предпријатија во државата со 1,5 милион евра долг. Во февруари годинава, Коцевски на пресконференција објави дека општината ги платила сите обврски на Дервен. Се наметнува прашањето, зошто едно општинско предпријатие, кое кубори со финансии, се одлучува за машина од близу 90.000 евра, за која според кажувањето на директорот, ефектите доправа ќе ги видат. Имањето на ваквите машини во состав на едно јавно предпријатие, според исказите на директорите на двете јавни предпријатија, заменуваат неколку работници и се ефикасни, меѓутоа не секоја општина може да си ги дозволи. Ова го потврдува градоначалничката на општина Македонска Каменица, Сонја Стаменкова. Општината поседува стара метларка, за која пред некој месец во тендерските постапки имаше јавна набавка за резервни делови. Ние и да сакаме како мала општина не можеме да дозволиме да потрошиме 90.000 евра за метларка. Нам ни требаат камиони за смет кои се поевтини и чинат околу 50 или 60.000 евра. За тие пари ќе купиме и камион и контейнери, што ни се попотребни од метларката. Изјави Стаменкова. Суштинско е што е попотребно, ако веќе се набавува. Кои се мотивите на таа набавка? На фаворизирањето на одредени работи при набавките и ризик од субјективност, укажува Државниот завод за ревизија во објавениот извештај, немањето на јасни критериуми за начинот на изборот на приоритетни проекти создава ризик од субјективност во одлучувањето и фаворизирање на одредени работи, стои во ревизорскиот извештај. Цените, карактеристиките, квалитетот и некаде за крај оставено суштинското, добиената вредност за дадените пари. Се од ова е на вага во некоја подлабока анализа паралелно со наметнатото прашање. Дали еден висок владин функционер, како што тоа бил сега бизнисменот Ангюшев, имал моќ да тргува со влијание при јавните набавки на општината? Вања Михајлова вели дека тоа е особено тешко докажливо. Меѓутоа тоа е толку суптилно, знаете, што не е директно, што многу тешко е, можете да дојдете до тоа. При повеќе околности ова што ако земете се у предвид и технички спецификации, све тоа што може на одреден начин и да дојдете до некои сознание. Изјави Михајлова. Трговијата со влијание исто така се дефинира и како корупција, која е ориентирана кон моќта, фокусирана главно за добивање вработување и со влијание врз оние кои ја имаат таа моќ. Македонското законодавство го внесе како ново дело во кривичниот закон. Сепак, темата за општинските набавки на метларките од брако помина незабележано, неанализирано, затоа што според антикорупционерите, во секоја земја борбата против корупција се сведува на откривање на големите случаи. Целта е, по пример на Хонг Конг или Сингапур, да се даде порака до јавноста, дека никој не е недофатлив. Меѓутоа, како што велат, тоа не значи дека и ваквите предмети смеат да се занемарат, особено кога и 10.000 евра за една мала рурална општина се големи пари. Овој сегмент од емисијата е подготвен од страна на интегрираната редакција на Радио Канал 77 со поддршка на американскиот народ преку агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Мислењата изразени во овој сегмент на емисијата припаѓаат на редакцијата на Радио Канал 77 и не ги изразуваат ставовите на USAID или на владата на Соединетите Американски Држави. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. ПК Песко, мора да е ПК.
30 години. Пекабеско. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Малите машини, голема инвестиција за општините. Вест не слушавме историјата, дополнителни некои податоци кои што може да се кажат. Има ли? Додам неколку акценти од оваа историја, а се однесува токму на она што експертите, оние кои што ревносно ги проследуваат јавните набавки, велат, сомнителни се неколку работи кога се во прашање јавните набавки од типот на оваа. Има само една понуда во сите шест, а карактеристиките за понудата се точно наведени и одговараат на тие што се во машините што се набавуваат. Понатаму оваа компанија нема друга набавка освен овие шест. И она што е исто симптоматично во делот на набавките е дека една транспортна фирма и фирма која што се занимава со, односно има концесија за ископување, се занимава со трговија во овој случај продава машини, мали машини на општините. Од друга страна пак имаме задолжени предпријатија, предпријатија кои што се превработени, а сепак се одлучиле да дадат толку многу пари. И многу логично е прашањето. Зошто во оваа ситуација, кога влегува компанијата Брако, дали може би во оваа ситуација не се доведува во прашање играта на еден дел од корупцијата, односно дефиницијата на корупција, тоа е трговијата со влијание. Интересно е дека имавме интересни дебати со нашите соговорници, особено оние кои што се засегнати. Слушнавте на почеток собственикот на компанијата кој што ги набавува овие метларки, с Андреем од Кавадарци. Прво се согласи да разговара со нас, тргна снимањето и почна понатаму кога дојдовме до незгодните прашања, после изгледа за него, одлучи да го прекине разговорот, неколку пати се јавуваше да каже дека не сме ова да се емитува, како што забележувате и не, ние не емитуваме. Меѓутоа набраја куп вулгарности кон нашиот колега кој што го работеше овој разговор, што на крај излезе дека логично е прашањето што е тоа што го засегна човекот, па вака се одлучи да реагира. Втората работа е тоа дека имаме тука јавни предпријатија за кои што знаеме дека во текот на изминатите години не само што се одлучува на вакви чудни набавки, ќе споменам дека имаме јавни предпријатија кои што одлучија да набават половни машини, на пример, соларки за 40.000 евра, како што е Штипското Стипион, во ситуација кога, на пример, имаме сосема нов камион од 50.000 евра. Ете тоа сакаме денеска да го анализираме и да поработиме на оваа тема. Само да додадам дека на сите луѓе со кои што комунициравме, ова што се однесува на трговијата со влијание, или е помалку интересно за разговор, во смисла помалку знаат, или се одлучуваат воопшто да не зборуваат, без оглед што имаат експертизи, без оглед што имаат толку многу стаж зад себе во оваа дејност, сепак одлучија дека, знаете што, подобро е, прашајте некој друг. Тоа беа одговорите кои што ги добивме, што само по себе зборува дека во држава многу тешко сакаат да зборуваат луѓе кои што се на некој начин одговорни за оваа работа и треба да зборуваат за нашите функционери, без оглед од кој калибар. Значи, ништо ново, значи, та, околу односот кон корупцијата и кон ваквите специфични сензитивни прашања. Контактираше со повеќе собственици на мали и големи бизнеси, со луѓе кои натаму секојдневно работат во услови на пандемија. Дали кажуваат некој лек, некое решение, какви се состојбите, веќе горе долу знаеме. Свестени се собственици на бизнесите кои ќе мора да изнаоѓаат нови начини да го прилагодат своето работење на условите, да бидат иновативни во функција на заштита на својот бизнес, но и на работните места. Дефинитивно да, меѓутоа она што во овој случај сме ние насочени практично е колку институциите се подготвени да го земат овој голем залак како што е борбата против корупцијата, особено во локалните средини. Морам столе да нагласам дека некако во сите овие ситуации, посебно што ни се случува последните два месеци, се заборави на се буквално.
Многу работи кои што требаше да се случуваат и во рамките сигурно и на антикорупцијска и на многу други институции останаа некако во позадина и секако може би им дадоа простор на луѓето кои што многу често знаат да пливаат во матно, убаво да си се снајдат. Сакам да нагласам уште една работа и во врска со ова што го работиме како сторија. Многу малку се зборува за локалната корупција, односно корупцијата на локално ниво. Многу малку ги изведуваме во јавност, што е и наша работа како медиум, набавките и она што го работат општините, јавните предпријатија, особено јавните предпријатија се заборавени и некако не доаѓаат во центар на внимание, тргнувајќи од тоа, нели дека во оваа ситуација најдобро е да се уловат крупните риби. Меѓутоа, тие крупни риби многу често знаат да имаат во позадина оние ситни мали риби, кои исто така остануваат неуловени. И на крај, ние, како што вели еден наш слушател сега што пишал на чет, 30 години ќе зборуваме за една иста работа, а на крај ефектот е минимален. Инако што се однесува до короната, јас мислам дека некаде на крај ќе позборуваме, ќе го вклучиме и нашиот дописник од Куманово, да ги подсетиме кумановци, да видиме како се снаоѓаат по она што владата го воведе како мерка, 24-часовен карантин. Да, таму имаме тотална блокада. Имаме една порака на Facebook, вели, кога веќе зборувате на оваа тема, спомнете малку и за еден камион во Исар, набавен за 54.000 евра, реалната цена му е 16.000 евра. Како демек тендер и количе. Тоа е пораката. На линија го имаме градоначалникот на Општина Велес, Аце Коцески. Коцески, дали се слушаме? Да, добро утро, поздрав до вас и до вашите слушатели. Абе, поздрав и да ја прашам како сте во самоизолација сте, како ги поминувате деновите на коронавирус? Па, при крај сум со самоизолацијата, ги извршувам работните обврски секојдневно од дома, благодарение на помошта од Македонски телекомуникации, воспоставивме една платформа преку која ќе можеме да држиме и електронски седници на Советот на Општина Велес. Председавав со Општинскиот штаб за заштита и спасување по електронски пат. Работите функционираат, времето корисно може да се помине. Во сета несреќа има и едно добро, што децата се тука и што можевме заедно дома да поминеме многу време во споредба со претходните години на нас. Од аспект на организација, вие сте прв човек на општината. Што се случува, колку се дисциплинирани и велешани? Па мислам дека во главном се дисциплинирани, функционираат работите колку што може во оваа ситуација да функционираат нормално, добро сме организирани. Направивме добра организација во Обштинскиот штаб за цивилна заштита, ги држиме седниците во проширен состав, на нив ги покануваме и тројцата директори на јавните здравствени установи, градската болница, здравствениот дом и домот за здравје. Исто така ги покануваме и представниците на Дирекцијата за заштита и спасување, Центарот за управување со кризи, јавното комунално предпријатие, Црвен крст и сите други, армијата на Република Северна Македонија, командирот на полициската станица, инспекцијските органи. На тие седници се договараме што е тоа што треба да се направи. Сите поднесуваат информации од делокругот на нивните надлежности. Со Црвен крст уште од првиот ден формиравме групи на волонтери кои на три телефонски броеви кои се достапни за јавноста можат да се јават да побарат помош за набавка на лекови или хранова, се однесува за старите изнемоштени лица за кои нема кој да се грижи да им ги направи набавките или за лица со посебни потреби. Градот постојано го дезинфицираме, водиме грижа за работата на градскиот пазар, за другите јавно прометни површини, дали се затворени и така натаму. Мислам дека во рамките на можностите правиме максимум колку што можеме. Пред да поминеме на темата јавни набавки, само уште едно прашање. Сигурно се доста алармантни реакциите на бизнисмените, представниците на локалните фирми околу тоа, кратко нешто да ми кажете. Па,
ова криза не е само здравствена, се разбира, најважно е сите ние да ги спасиме нашите животи, да останеме на крајот на пандемијата живи и здрави. Тоа е приоритет, затоа што ништо, никаков профит, никаков економски интерес не може да биде поважен од здравјето на луѓето, но последиците ќе видат социјални, ќе видат огромни и економските штети и последици. И благодарение на овие мерки што ги навести владата, се надевам дека ќе успееме некако да го пребродиме овој период со што помалку штети, со што помалку затворени економски субјекти, со што помалку изгубени работни места, иако тоа нема да биде ниту лесно, ниту едноставно. Добро. Да ги подсетам слушателите дека може да се јавуваат, ќе знаат броевите 032-3977, 073977-27-3977-17. Господине Коцки, беше споменато во историјата јавното предпријатие Деревен, зборуваше и првиот човек на јавното предпријатие Јовик, набавка на метларка од Брако. Дали имате повеќе информации околу? Па се разбира, затоа што Обштина Велес е основач на јавното комунално предпријатие Дервен. Тоа е многу важно за севкупното живење, за одржување на хигиената, за функционирање на пазариштата, градските гробишта, водоснабдувањето, собирањето на цврстиот комунален отпад. Во периодот кога ја подготвувавме програмата за повеќе програми се за јавна чистота, за одржување на зеленилото за 2020 година, разговаравме, преговаравме во врска со цените, затоа што предходно улиците се метеа рачно, имавме дефинирана цена од 0,65 денари по метар квадратен. Инсистирав после набавката на метларката цената да се коригира, затоа што не е исто да се мете рачно. Рачно може многу помалку метри квадратни да се изметат во за еден час по нормативите, отколку што тоа може да се направи машински, и ја дефиниравме цената со одлука на Советот на 0,25 денари од метар квадратен. Морам да кажам дека се уште вистинските ефекти не сме ги почувствувале, затоа што имаме проблем со многу паркирани возила на улиците. Потоа вработените кои управуваат со возилата може би се уште не се доволно извежбани. Доправа очекувам да се постигнат вистинските ефекти. Секогаш кога се инвестира во подобра механо опременост, мора да се добијат позитивни резултати, да се направи заштеда, затоа што механизацијата секогаш доведува до пониски цени на крајот на извршувањето на работите. Во историјата се споменува само една понуда, споменува фирмата која што е Велешка. Сега може би и на вас ви е мило, тоа е Велешка фирма, купувате домашни производи, како што вели опозицијата, меѓутоа има и сомнежи за трговење со влијание. Вие се знаете со Ангјушев. Па се разбира дека се знаеме. Брако беше една пропадната фирма. Благодарение на умешноста, знаењето, способностите пред се на Ангјушев и на неговиот тим, Брако стана многу реномирана компанија, не само во Велес и во Македонија, туку и на пошироките простори, која има инвестиции и во странство. Особено сме горди на сестринската фирма на Брако, која ги произведува тие софистицирани машини. За жал, ние во нашата држава не можеме да се пофалиме со производство ни на телевизор, а камоли со нешто посложено како финален продукт, и заради тоа мислам дека треба да бидеме внимателни во критиките. На крајот на криштата, ако производителот не може да ги продаде тие машини кои се наменети за метење на улици во нашата држава, тогаш каде ќе ги продаде? Мислам, се разбира, тие продаваат и во странство, но не треба секогаш да се вперува со прст во јавните набавки во компаниите, доколку за тоа нема соодветни докази. Не сакам никого да штитам, но сепак инсистирам да се дојде до соодветни докази пред да се
прават етикетирање и да се вперува прстот кон некого, затоа што сепак таа компанија ги прави тие производи, ние треба да сме горди како велешани, како македонци, затоа што имаме таков производ од, во нашата земја. Треба само да обезведиме во водењето на постапките, да нема никаков сомнеж дека некој тендер е наместен, дека некој е фаворизиран, тоа лесно може да се утврди доколку некој сака попродлабочно да анализира, затоа што може да се споредат колкави се цените за таквите сличните на тие машини на европскиот пазар и да се утврди дали овие цени се повисоки од реалните пазарни цени или се во рамките на нормалните пазарни цени. Можно ли е да се мести ситуацијата, да се нацрта машината и да може само една фирма да конкурира, да не остави простор за други. Затоа што вие сте председател на Комисијата за финанси во ЗЕЛС, тука спаѓаат и јавните набавки, па дебатирате постојано таму, имате различни искуства. Има истражувања во кои што постојано се потенцираат како најкритични точки, како можност за корупција, градоначалниците, раководителите на сектори, директорите на јавните предпријатија и комисиите за јавни набавки. Повелете. Вака, значи, тоа што го рековте, доколку се случи, треба да се санкционира со закон. Значи, со закон е строго забрането во описот на јавната набавка, јавната набавка, тоа што се набавува, да биде детализирано за да асоцира на некој конкретен производ. Доколку тоа се направи така, треба да се поништи јавната набавка или повисоките инстанции кои треба да се грижат во, за законитоста на водењето на јавните набавки треба да реагираат и да покренуваат соодветни законски постапки кои се предвидени против тие што го прекршиле законот. Значи, не смее да има конкретизирање кое ќе упатува, например, ако купувате службено возило, да ги напишете сите карактеристики на, да речеме, на Citroen или на некое друго возило. Мора да бидат обшти описите за да не дисквалификувате никого кој е во таа категорија на производители на таква опрема. Дали такви анализи се правени за овие набавки за кои внимателно слушав што беше кажано од господјата Весна? Не знам, немам информации. Добро би било тоа да го дознаеме во наредниот период. Инаку јас сум поборник на тоа дека системот за добро да функционира, треба секој механизам, секој дел од системот да функционира така како што треба, доколку сите работи бидат поставени да зависат од премиерот на владата или од градоначалникот, тогаш ништо не можеме да постигнеме, затоа што ако сите граѓани треба да се обратат кај градоначалникот за да го решат својот проблем, тогаш треба да иставиме катанец на општината. Значи, секој во рамките на општината или во рамки на владата треба да си ја врши својата работа стручно и професионално. Јас можам да ви кажам за моето искуство. Јавното комунално предпријатие Дервен е основано од општината, меѓутоа воопшто ние не се мешаме во нивната работа. Јас дури, може ќе ви звучи неверојатно, воопшто не се мешам во работата на Комисијата за јавни набавки, односно на одделот за јавни набавки во општината. Ја наследив администрацијата таква каква што е. Сега тоа ќе ви го сликовито, народски ќе ви го објаснам на следниот начин. Прво, затоа што јас не сакам да се мешам во јавните набавки, затоа што тоа не треба да го прави ни еден одговорен градоначалник, а второ, еве, поилустративно да ви објаснам, па се погоди така, скоро сите или поголемиот дел од тие што се одговорни за јавните набавки во општинската администрација, во одделението за јавни набавки, не припаѓаат на мојата политичка ориентација. Дури и да сакам, јас не би можел да вршам никакво влијание врзнен. Останете, за ниједна така јавна имаме набавка, јас никогаш не сум кажал кого да го изберат и така натаму. Имаме 20 слушатели, само да ги слушаме, па ќе продолжим. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. На линија сум? Да. Да поздравам како прво вас во емисијата и сега ги градоначалникот од Зелец. Сакам само да кажам нешто, ако ми е дозволено. Мислам дека воопшто не држи темата на една, на оваа дискусија поради една едноставна причина. Мислам дека ќе беше во ред дискусијата доколку беше избрана понуда од две фирми кои увезуваат производи, па таа што победила е близка на вице-премиерот. Тука и јас би била многу против. Или доколку има 10 понудувачи, ја добила таа со највисока цена, е исто така голем проблем за дискусија.
Но тука станува збор дали ќе земат плата нашите работници, кои се потрудиле да произведат светски производ, или со парите од нашите даночни обврзници ќе ги платиме кинеските работници. И сега како на автобусите во ЈСП за делови ќе мора да се растурат здрави автобуси, место да се произведат и да се достапни тие делови во државата наша. Замислите сега во оваа ситуација да треба да се нарачат дел од било каде. Едноставно машината нема сигурно да биде во функција, колку што ќе трае оваа пандемија и евентуално доколку производител во меѓувреме не банкротира или барем да прекине производство и да рестартира од почеток. Практично ќе треба да земеме со метли и да го метиме целиот град. Велите, зошто ова е поскапо за 2000 евра или за 4000 евра истата таа машина купена во оваа општина или во таа општина? Па и кола да купиме, цената зависи од опремата и од моторот, многу логично ако убаво ова сето го размислима. Јас лично јавно би им се заблагодарила на Брако, ако е фирмата од Велес. Многу фамилии живеат може би само од нив. Дали мислите дека треба да се затвори фирмата Брако и да не произведува само затоа што еден од собствениците е вице-премиер или бил? Вие откажете. Не се сеќавам која претходно зборуваше. Очигледно и треба само метли, бидејќи мислам дека нема да одиме напред во ЕУ, ако размислуваме како неа, затоа што тие мали општини ќе останат секогаш мали доколку така се размислува. Ви благодарам дека... за времето. Благодарам. Добар ден, друга линија, повелете. Ало? Ве слушам. Ало, добар ден. Намалете малку, многу гласно се слушат. Фонија. Повелете се. Повелете. Не ве слушам ја. Јас ве слушам, повелете. Ало? Продолжете, зборувајте. Вака зборуваме за набавки, за јавни набавки, за секакви. Значи, ние нас не останува дека го држава да се само за набавки, кој што ние грежаните само си правиме муабет, а тоа е фактички јавна тајна и нема никој што излезе истината. Така како ќе биде набавките, како дали со ниска цена ќе излезе на пазар, или тоа не игра никаква улога. Игра моќта, игра власт. Само кој какво време начекал. Така да ова држава треба малце да превземи посериозни мерки околу се и набавката и за се што се случува. Да, дали пандемија или шо и да е, тови набавки, тови теми, мислам дека само дискутираме, ништо посебно не. Тоа е сето пред време избрано и смислено. Благодарам. Добар ден, ушеден слушател. Добар ден. Повеле. Мислам, баш во сега сме на вакви теми, а сакав да ве прашам, дали може некој да заболи од корона без да биде заразен од некого? Дали ако дојде некој гостин ваш, може да му ставите опрашање? И дали нас треба да не биде скратена слободата на движење, на разговор, па макар и ова емисија сега тука не можеме да разговараме? Ние чекаме тоа што е главно, викаат седи дома, се најде за јавни набавки. Извини, господине. Треба ли да престанеме да зборуваме за било што, ама, освен за короната? Па добро, да има и други теми. Не, ова телевизијата блокирани сме, ние сме казати сега, уништени. И финансиски, и духовно не можеме да збориме, да гледаме други емисии. Барем, нека има во еден термин, во денот и толку, шо ова директен пренос, па да е утакви за некоја најинтереса ке ти досади. Шо е ова тука? Не сме умрени ние, па не можеме да се движиме. А зошто да не може да се движи од 9 натака? Шо значи тоа? А заради обезбедување на поголема дисциплина, ако сме дисциплинари како... Гледаме интернет. И сакам да кажам дека ова дека наводно донесено таа од ваму, дали може некој да се разболи од корона без да се префати од друго, само од себе да се раз... И нема ли други болести? А не ми може да ви кажам, ама сигурно не. Треба да има контакт, така велат докторите, експертите, епидемиолозите, вирусолозите. Доктор, суперхирург во Германија, вика, мислам, епидемиолог, не хирург.
kao najuspešen. Vika, isključete, a vika, kako se vikaše, testiranje to, pa kje nema korona. Во Туркија стаја забрајано да се спомнува корона и да се носат маски, дека тоа е измислено. Друг доктор... Ама се не може така да... 150.000 души да. Вика... Добро, ајде на крајот ќе зборуваме за тоа. Ќе слушаме еден господин лекар кој што е поминал, прележал короната, па тогаш ке... Во последниот половина час ќе дискутираме повеќе. Добро, добро, ќе го прашаме, ќе го прашаме докторот. Уште еден слушател, добар ден. Повелете. Ако ме слушате, зборувајте. Го немаме режија. А продолжиме со градоначалникот на Велес. Коцески е, многу се сомневаат слушателите дека нешто може да се направи повеќе. Зборувавме на почетокот, вакцина за коронавирус може ќе излезе за година, година и пол, две, може би и побрзо. За корупција вакцини никогаш нема да се случат. Што разговарате на ЗАС во таа комисија? Кои се главните проблеми? Треба законот да се смени? Се смени веќе еднаш? Треба начинот да се смени? Како да се обезбеди квалитетна конкуренција и квалитетни производи при набавките? Дали треба да се зголеми прагот од 500 или се зголеми на 1000 евра сега, да се зголеми на поголема сума и ревизијата да ги проверува можностите за корупција или можните корупции? Па, вака, прво, сега имаме нов закон кој стапи во сила, ако добро се сеќам, во април минатата година, кој е правен според принципите од законодавството на Европската Унија. Се надевам дека со него се создадува подобри предпоставки, дека се отстранат и слабостите во минатото. Пред тоа реагиравме дека не треба единствен критериум да биде ниската цена, тоа создаваше големи проблеми. Затоа што кога избирате понудувач со најниска цена, секогаш не значи дека добивате најевтин производ на крајот, затоа што тоа беше многу злоупотребувано. Многу фирми кои се вешти во тие манипулации, одеа намерно со ниски цени, а после тоа преку наоѓање, правење на различни финти за дополнителни непредвидени работи или пак со вградување на производи кои не се со тој квалитет како што конкурирале според атестите и сертификатите што треба да ги приложат, на крајот пак доаѓаат до посакуваниот профит, меѓутоа предходно заради ниската цена ги елиминирале фирмите кои биле поквалитетни. Кога се зборува за јавните набавки, моја препорака е да се зборува и да се анализираат работите малку подлабински. Тука се можни злоупотреби, како што рековте вие, корупцијата ја има и во Европската Унија, во некои држави помалку, во некои повеќе, и таа велат светските аналитичари дека постоела и ќе постои. Работата е како да ги стегнеме вентилите, да ја има што помалку. Кај нас се уште веројатно ја има, затоа што и нашата култура веројатно на однесување не е на тоа ниво како во повеќето држави членки на Европската Унија, и на нашиот пат кон Европската Унија веројатно како ќе го согласуваме законодавството, ќе треба да ги прифаќаме и вредностите, стандардите на однесување на државите членки на Европската Унија, и ќе ги менуваме на добро работите. Велам дека треба да се прават попродлабочени анализи, затоа што се можни многу злоупотреби. После тоа, откако ќе го извршите изборот на најповолниот понудувач, мислам дека поголемо крадење може да настане после тоа, особено при градежни зафати, особено при градење на подземни инсталации, каде што тешко може да се утврдат откако ќе се затрупа каналот со водоводна или канализациона мрежа со земја, дробен камен или слично. Мора да, или со резервни делови, за... например, за машини од ваков тип, ако се скапи резервните делови, например, четки да бидат 2000 евра. Па добро, сега, се согласувам, ако има такви, меѓутоа има предвидено механизми во законот кои треба да бидат активирани за да се санкционираат прекршителите на тие правила на некоректно, незаконско однесување, за да се прати порак кон сите останати по
принципот на настраден оджа, за да не им текне ни на крај памет да прават такви будалаштини, да не ги оштетуваат општините, јавните комунални предпријатија, министерствата или другите јавни институции. Значи, мора системот да функционира. Затоа се формирани различни тела, институции, комисии кои треба да водат грижа. Треба да го градиме култот на кон грижата за почитување на законитоста и сите што ќе се почувствуваат погодени од некоја работа да покренат соодветни постапки до надлежните институции. Дали е тоа комисијата за жалби, дали е бирото за јавни набавки, дали е антикорупцијска комисија. Значи има повеќе институции каде што може да се иницираат такви постапки. За жал, кај нас во обштините по-глобално работите се испуштени од контрола во предходната деценија, не се само во прашање години, затоа што обштините западнаа во огромни долгови, се уште добар дел обштини имаат големи долгови, некои се уште се презадолжени, иако владата пред минатата година издвои 50 милиони евра за да им помогне на обштините за да вратат 50% од долговите, ниеден градоначалник се уште не одговарал во нашава држава за тоа што работал незаконски и незаконски создавал долгови. Сега од оваа гарнитура на градоначалници дојдовме на неизбраа граѓаните, дававме ветувања кои треба да ги реализираме до крај на мандатот, а испадна дека затекнавме огромни долгови и сега вие се ставени, еве, јас да се земам себе си како пример, наследев долгови од скоро 3 милиони евра, од кои 1,5 милиони беа кон јавното комунално предпријатие, затоа што раководството на општината предходно од 2014 до 2017 на јавното комунално предпријатие не му платило ниту една фактура за метење, перење на улиците и за одржување на градското зелено. И сега јас треба да ја реализирам мојата изборна програма, а треба и да ги вратам долговите. И се наоѓате меѓу два огна. Од една страна... Ке продолжиме, останете уште 5-6 минути. Имаме реклами. Двајца слушатели има некој прашање за вас. За да го привршуваме разговора, да не ве задружуваме и вас. Стадион и Парадокс. Разговараме за јавни набавки, корупција, машини за метеј. Стадион. Емисија за вашата вистина. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Сигурен земјоделец е само осигурен земјоделец. Најголемиот осигурител во областта на земјоделството, СН Осигурителен брокер, започна со осигурување на посеви и плодови за сите земјоделци. Нудиме најповолни услови и цени. Контакт телефон 15 770. СН Осигурителен брокер АД Битола. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77 за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк _ Фейсбук. Канал 77.мк _ Ютуб. Продолжуваме понатаму. Добар ден, двајца слушатели. Да ги вклучиме. Ве слушам. Добре, дали се слушаме сега? Да, повелете. Поздрав до градоначалникот на Велес. Сега слушав дека општината е во долгови. Сите општини во Македонија знаат дека се во долгови, па сега да знаат како да распределат што да биде со буџетите. Друго, од општина Прилеп, еве ние, како општина Прилеп и неговиот колега шој. Македонија влезе во корона, вирусот кој ја офати и не идуваме на бројка да достигнеме очекувана. Тоа гледна точка, Прилеп влегува во една голема бројка од ден на ден кој што се зголемува, а не се превзема никакви посебни активности во Прилеп па за да се спречи бројката. Се работи уште по фабриките, се чека некој да заболи, па после тоа да се прекини фабриката. Има и
полициски час што е од 9 часот, има фабрики што работат до 10 часот со жени во конфекции, така да не е ништо посебно. Треба да дојдеме на тоа. Што е тоа? Гледате претходно слушателот да рече зошто да има блокади, зошто да не работиме? Ако не се прават тестови, нема да има корона, така вели. Го цитира некој доктор од Германија. Така, меѓутоа, ако не се прават тестови или да се работи активно, тоа ќе веќе идиме ние во Италија. И баш од Италија имаше порака дека вие, вика македонци, со ова поношање идите кон Италија да ви најдистот. Не дай Боже, не дай Боже. Не дай Боже, никој не посакува, али... мислам и самите граѓани, мислам дека малце културата ни е малце на ниско ниво. Добро, благодарам. Добар ден, уште еден слушател. Ало? Дали го имаме? Добар ден, добар ден, добар ден. Ме слушате ли? Подосна е, вети се пак. Коцески, полека да привршуваме баш околу овие 50 милиони евра префрлени од владата. Имам едно прашање. Вели, ако се блокирани веќе општините, нели треба да прават приоритети дали да купат камион, метларка, дали да купат работи кои што не се може би приоритетни. И како се трошат овие пари? Макар што мислам дека има ограничувања при самото давање, доделување на средствата, мислам дека владата донесе ограничувања, не може вие, градоначалниците или локалните самоуправи, да ги трошат како што сакаат. Мислам дека се строго наменски. Па не, средствата кога ги добивме беа за покривање на долговите кои ги имавме, а со измени дополнување на законот за буџетите и законот за финансирање на општините се ограничи кокав може да биде буџетот, затоа што буџетите во претходниот период повеќе беа список на желби отколку што беа реални. Просечното остварување беше негде едва и околу 60% и од тие причини се донесе една за градоначалниците, за општините непопуларна мерка да може буџетот да биде поголем за 10% од просекот на полнењето на буџетот во претходните 3 години. После тоа дојде до мала корекција на тој закон, па сега општините можат за 30% да го зголемат буџетот. Меѓутоа, во секој случај имаме сега многу пореални буџети кои се полнат со поголем процент отколку во претходниот период. Инаку, за гледачот од Прилеп да кажам дека јас одев со пристап дека треба да ги вратам долговите. На сметка на тоа помалку се градеше во 2017 година, во 2018 во Велес. Сега Велес веќе не спаѓа во групата на задолжени општини, меѓутоа најмногу ми е криво што тие што ги создадоа долговите и не одговараат се уште, заради тоа на пресконференции ме критикуваат мене или мојата коалиција, а јас и понатаму стојам на ставот и им давам совети на моите колеги градоначалници дека не треба да создаваат незаконски долгови, туку дека треба да ги спружираат нозете толку колку што им е долга чергата, па без оглед на тоа како граѓаните, гласачите тоа ќе го прифатат. Поарно е да работите законски и да спиете спокојно, отколку да го правите тоа што го правеа претходните градоначалници. Коцески, за проблемот што е кога некој познат бизнесмен станува функционер. Тоа е добро, например, особено за економскиот дел, да го пренесе своето знаење. И ото во држава како е нас, колку има такви заштитни механизми, тој конфликт на интерес, тргување со влијание, постојано се споменува. Во Америка има, например, мака што и со Трамп, и таму е интерес на таа комбинација, тој е богат човек, има хотели, са како работат тие, се откажува од собственост, меѓутоа неминовно не може до крај да се искорени влијањето. Таму има траст фондови во кои што се префрлаат фирмите на функционерот, додека тој е функционер, и во негово име управуваат тие траст фондови. Околу тоа, дали на линија на ЗЛС разговарате како да се обезбеди тој баланс? Потребни се луѓе со знаење кои се бизнисмени, меѓутоа што ако тој ги форсира само своите интереси од позиција на функција? За жал, за ова, во такви детали се уште не сме разговарале. Ова е голем предизвик не само за нас, туку и за
владата, за парламентот, за Државната комисија за спречување корупција, за бирото за јавни набавки, сите заедно да размислуваме како да ги сведеме на минимум можните злоупотреби од тој тип, а сепак, како што рековте вие, креативните знаења, стручните потенцијали на врвните менеджери, да ги искористиме во водењето на државните или општинските работи, а сепак тоа да не асоцира во никој случај на, да не мирисе на корупција и да нема злоупотреби на функцијата. А само да ми кажете, слушател, добар ден. Ајде да ги слушаме и со тоа да завршуваме. Ако имате некоја прашање за Коцески, повелете. Повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Е, благодарам, чим сум јасна врска. Убави теми. Убаво разговарање, убава емисија веќе 25 години и повеќе. Меѓутоа, веќе 25 години и 30, во Шведска се сведува превозот на пратеникот, на презатовот, на било кој, да биде преко автобус, преко трамвај, преко воз. Кај нас, кога се смени устройството, кога дојде Бранко, имаше еден булук околе него коли и пазачи, да речам, обезбедувачи. После него дојде Лупчо. Тој па дупло направи. Еј, малко се, дај вие уште толку дојдете овде. Значи, сите ние во Македонија, од градоначалници, до пратеници, до премиери, од голи деца ситнодушни станаа пратеници, од голи ситнодушни станаа градоначалници, директори станаа, па оди да видиш, па имали некоја установа од која се плашат овие наши владетели. Има ли некоја установа? Нема. Е, затоа е ова. Затоа во Велес се набавува возило такво, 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 такво. Затоа во Струга градоначалник го било, задно се вози по-мала, по-мала, по-стара. Морало да биде, а вози 15. Да, имаше случај со Мерко. А тоа ви забуша. Имате ли прашање? За тоа што, ако тие градоначалници не возат ред за својата општина и трошат и колку треба и колку не треба, од репрезентација до друго, до трето, до пето, виновна е државата што им дотира, што им дава плата, а треба да ги остави, кој колку е способен, толку ќе фирее. Ама да го види народ тоа, па да му рече шлакалица да му шлакне. Да, благодарам. Па мислам дека Коцки кажа, до сега никото еден градоначалник не одговарал заради задолжување и ги остава во многу непријатна ситуација неговите наследници. Добар ден, уште еден слушател, повелете. Ало, добар ден. Да, ве слушам. Добар ден. Поздрав од Битола. Ето, велиш ми еден градоначалник. Ево во Битола актуелна пресудата за Талески. Така? А, многу прецизен бев. Заради задолжување, големи долгови оставија градоначалниците сите предходно што биле. Талески за транспортот на ученици. Абе, смешни работи. Оставиле, ти исто како Коцески ни објаснуваш сега. Да, предходните градоначалници оставили големи долгови. А тие предходните пред да дојди во, пред да дојде во Мороските, како беше? Значи, ти беа во Плутама дојде... Ама за сите важи, зошто се Коцески факеш на линија ВМРО СДСМ? Значи, Коцески или јас, не рековме, ВМРОвците направија или СДСМовците? Не, не е така. Како така? Ти може Коцески би, рече Коцески бил и само критичен, он предходно бил градоначалник, може би тој спага во тие. Така, а, еве, тука така на линија, он ке ви одговори, повелете. Ама Коцески вели наследив, тој не вели дека е проблем стар уште пред 30 години, зато што овие работи ке има измислено сада само, а таа е само наследник на овие ваквите работи. Зато што овие корупции, мито, разни бенефици, служење преку власта да добиеш некои олеснителни работи, то се од 45-та на ум. Само овие ги модифицирали. Значи, значи тоа е комунистите се криви за се? Тие комунистите се криви и што напишали погрешна историја, кај што Бугарија вели е лажна уште од првиот ден. Значи, не може Коцески сега да ни вели дека наследил долгови. Така не е? Не слуша, така? Добро. Зато што едно Коцески не слуша, не слушам, слушам. Едно зборат кога се во опозиција, сега кога се во опозиција, е важно другите работи. Сега исто како со Филипче кога фатија со овие респираторите. Одма по социјалните мрежи не е важна сумата, ни требаат респираторите. Да беше некој ВМРОвски министер за здравство, ќе го расчелече. Значи не можете така да... Имате да ли прашања за Коцески? За Коцески? Не, само ќе врчам фала и многу
Коцески, што не издржавте во вашиот рамилок и му леснавте на ВМРО што побрзо да се врати. Зато што сите лоши работи, почнувајќи од таа криминална приватизација... Добро, се криви. Комунистите макар што самите се контрадиктори. Рековте, комунистите, наследники СДСМ, предходно не се кама ПДП, направили историја за која што бугарите вика дека е лажна. И сега исти тие наследници на комунистите сакат да ја дотераат таа, да ја прилагодат на вистината таа историја, а ВМРО се буни. Па се буни за ВМРО што... сега ја прифака таа историја што ја напаѓаше порано. Дури сакам да ви кажам дека не се баш толку црно-бели работите. Па дури и таа лажната, криминалната или било каква историја кон Бугарија и кон Грција е порна него негирање на се. Добро, благодарам за јувањето. Коцески, останете уште малку на линија да одговорите на овие прашања, а од режија ми јавува дека на линија го имаме директорот на Брако Илија Танасов. Атанасов, дали се слушаме? Да, се слушаме. Работите ли во време на корона? Ало? Работите ли во време на корона? Како работите? Па, со следење на препораките од владата, значи, со зголемени леки за безбедност и за дезинфекции, милита, бизнисот мора да бидам и да работи, да. Ај вака сега, слушнам историјата, Брако се споменува за машините метларки, неколку комунални предпријатија во Македонија земале. Да. Малку има чудна ситуација кога вашиот собственик бил на функција, главно тогаш се случувале тие набавки. Сега нови такви набавки од тој тип не поменуваат вашите машини. Па тука се бараат одредени сомневања, не значи дека вашите машини не се квалитетни. Повелете. Значи, вака, Брако има веќе подолго време искуство во производство на овој тип на машини. Значи, прво започнавме со работа во делот на производство на механички свипери, а понатаму од 2017 година започнавме со производство на вакуумски свипери за брендот Green Machines. Значи, морам да напоменам дека овој тип на машини се изведува на секаде низ светот. Значи, цели флоти од овие машини ги чистат главните градови на сите развиени западноевропски земји. Значи, зборуваме за Лондон, за Рим, за Париз, Амстердам. Значи, ако овие машини можат да најдат примена во сите развиени земји, не гледам па причина зашто и тука да не би се користеле. Дел се сам јас лично горд што тука во Велес и во Македонија се прават овој тип на машини, како што спомна и градоначалникот, ние многу поедноставни производи не ги работиме тука, камо ли еден ваков комплексен производ. Значи, не само за градот Велес, што за тоа држава треба да биде една позитивна работа, што нели тука има таков производ. Сега, дали тие ќе се... дали е исплатливо или не е исплатливо, сигурно дека и овие други држави правеле анализи. Значи, сега сите сме свесни дека имаме се поголем недостаток од работна рака, има потреба што е можно повеќе операции да се механизираат. Значи, тоа индиректно со примената на овој тип на машини, воедно што се зголемува квалитетот на чистењето и одржувањето на јавната хигиена во градовите и јавните површини, значи, од друга страна се постигнува и поголема ефикасност, значи, помала цена. Самиот градоначалник Коцески и тоа го потврди. Значи, цената од 0,65 денари метар квадратен се намалила на 0,25, значи, за една третина. Не гледам причина зашто да се гледа на тоа со сомнеш веднаш дека има тука некои влијанија или некои игри. Значи, сета таа на некој начин негативна кампања делува крајно демотивирачки према сите инволвирани што се во процесот. Значи, вредно да се напомене дека само во производството на Green Machines се инволвирани 50 вработени од фирмата Брако во
во цела фирма Брако, нели има повеќе од 500 вработени, или во целата групација, каде што собственик Јанѓушев има преку 1000 вработени, од кои само инженерите над 100 лица, претежно млади кадри, до 30. Има прашање за вас само, да. Ми слушате, за да, поврзаността да. Со Сандра М. Фирмата значи, што се споменува. Значи, кој е начинот на рагната? Врската со Сандра М. Брако, да. Брако е производител на машините и ние си имаме дилери во секоја земја што се задолжени за продажба на машините, додека во Македонија, додека Јанѓушев беше на функција во Падата, ние директно не партиципирасме на тендери и ниту па имавме ексклузивен застапник за Македонија. Значи, било која фирма што би се обратила до нас, ние ќе произведеме машина, меѓутоа, за каде ќе се испорача или кој е крајен купец, тоа ние нити можеме да го знаеме, нити е предмет на нашите. Ние си имавме контакт со Сандреем да се произведе машина за нив, да ќе имаат можност да продадат и ние произведеме. Тоест, нема никаква поврзаност. А други фирми не се заинтересирале да ви бидат дистрибутери? Значи, секоја фирма што побарала, ние сме одговорили за понуда. Дали, па не се случува, е, са, не знам, деловна тајна ли е тоа, машините кои што ги продавате во Амстердам, во Париз, да? Кои што ги продавате у Македонија, да? По која цена? Да не се случи таму да се полински цените од цените кои што тука ги продавате? Тоа можам да го потврдам дека нивото на цените си е исто на сите пазари. А останува на вас да ако најдете дека тоа е, дека тоа не е така, да го јавно одолодени. Јас ви гарантирам дека цените што се постигнати тука на пазарот се реалните пазарни цени што одат на сите странски пазари. А како само една понуда се случува во најчесто, во најчест број од овие случаи и сега, например, пак во најново време се појавуваат и други понуди, односно други вакви или слични машини проаѓаат, например, град Скопје? Видете, јас сум сигурен дека во меѓувреме имало и други набавки на овој тип на опрема, меѓутоа не се сега предмет на ваша анализа. Инаку дека во изминатите 2-3 години се продадени само овие 5 машини за комунална хигиена, чисто се сомнел. Веројатно имало и други тендери каде што наши производи не се скопирани или други производители ја добиле. Јас ви благодарам за разговорот. Имате ли што нешто да дадете околу овие прашања тука за цената на резервните делови? Да, може ли да бидат поевтини овие машини? Дали работите на нивно по-квалитетно осовременување, модернизирање, искуството и покажува веројатно нешто треба да поправите, да дотерате? Значи, брендот Green Machine се реновира, бренд со долга историја. Фирмата е основана 1965 година. Сега целосното производство е тука во Македонија и тоа е една предност плюс повеќе машини да се пластираат тука во Македонија и во регионот, бидејќи поддршката во делот на резервни делови или решавање на проблеми, можете да замислите како би било ако треба да се сервисира некоја машина која што е произведена во Германија или во Холандија, колку време се чека да се набави резервен дел или да добиете техничка поддршка, а овде да ја имате, да го имате производител или во истиот град, или па да е оддалечен на 50 км. Значи, дополнителна придобивка е што имаме брза испорака на резервни делови или било какви да е под техничка поддршка. Тоа е на располагање. И само да ми кажете, вие ги произведувате или само ги склопувате? Со една лоа работа. Значи, во Брако се прави целосно производство на машината. Значи, оние сите метални компоненти, како шасија, контенјер, кабина, предна, задна оска, се изработени во Брако, произведени во погоните на Брако, а склопувањето се врши со останатите делови од набавка, како што е мотор со внатрешно согорување, хидролични помпи, хидролични треба, сите тие се... Благодарам. Илија Атанасов, директор на Брако. Господине Коцески, да завршуваме со вас...
Зато што имаме реклами, еве, слушнавте неколку прашања, повелете. Па еве, господинот од Бракот добро кажа дека во целата оваа приказна треба да се земе во предвид и да се земат во предвид трошоците за одржување. Има случај, не знам во која општина беше, која јавно предпријатие, каде што има набавено стари половни метларки, па потоа има проблеми како да набават резервни делови. Јас во меѓувреме добив податоци од јавното комунално предпријатие Дервен за нормативите што ви ги должев од предходно. Значи, ако според нормативите, ако рачно се метат улиците, еден работник може да измете 200 метри квадратни на час, додека машината може да смете 2800 метри квадратни на час. Тоа значи дека една машина може да замени 20 работници. Како што рече господинот од Браков, во оваа ситуација, кога имаме недостиг на работна сила, ќе се направи голема заштеда во трошоци на јавните предпријатија за исплаќање плати и придонеси на вработените кои треба да ги метат улиците. И се разбира, иднината е во новата технологија, во механо опременост, а не во рачно метење на улиците во конкретниот случај. Да. Господин Рацки, само да го прашам. Кажам дека јас не спомнав воопшто од кои политички партии се биле предходните градоначалници, затоа што корупцијата нема политичка боја, некои се повеќе подложни, некои се помалку подложни, значи ние треба да се бориме против секој вид на корупција без оглед на тоа кој е на власт на локално или на централно ниво. Само да ве поздрави од антикорупцијска членот Нури Байрами, поранешен колега новинар. Нури, се слушаме ли? Да. Се знаете со Коцески, има представки за градоначалникот на Велес во антикорупцијска, за Велешката општина? Па, прво да ве поздравам и посакувам ова состојба да се надмине, бидејќи понекогаш ние и во нормални услови се однесуваме вонредно. Би посакувал ова да се надмине, да не губиме чекор и да се справиме што подобро со ова пандемија. Што се однесува до општина Велес, ја сега не можам на памет, бидејќи од дома сум, и ние работиме исто вонредно, малку од дома и некогаш и на работа. Ево, баш вчера се случи, моравме да се состанеме, за да се справиме, односно да не сме одсутни, иако овие три недели изјад дека сме одсутни, ние не сме одсутни. Ние ги пратиме состојбите и ќе постапуваме по можностите што ни се на располагање. Што се однесува на вашето прашање, значи, до сега се над 1300 натрупани предмети и има разни предмети од разни области, но конкретно за градоначалникот не се сеќавам се на памет. Ама има за локална самоуправа, има доста. Кога ќе имам можност да добивам информација, бидејќи не очекував прашање вака лично, дека има пријава некоја. Добро, добро, еве, молести на Коцески. Коцески, благодарам за гостувањето, ако имате уште нешто да дадете. Благодарам на поканата, па сакам да кажам дека сите во рамките на нашите можности, без оглед дали се работи за новинари, членови на Државната комисија за спречување на корупција, градоначалници, министри во владата, треба да се бориме и да дадеме, прво да даваме личен пример како треба да се однесуваме во честно, одговорно, професионално, транспарентно, отчетно работење. Иако почувствуваме дека има сомнежи за корупција, да ги преземеме сите соодветни законски мерки кои ни стојат на располагање. Се разбира, надлежните државни органи кои треба да санкционираат, исто така да ги санкционираат сите што ќе проценат дека ги прекршиле овластувањата и направиле нешто што е спротивно на законите. Само така можеме да одиме напред со честно и одговорно домаќинско работење. Благодарам за гостувањето. Чувајте се, чувајте општина Велес и се надевам многу брзо ќе се слушаме, ќе се видиме во подобри, во нормални услови. Реклами, стадион и Паредок, заедно разговараме за корупција.
Za savršeno gastronomsko uživanje potrebno je dobar gotvač, vkusna hrana, relaksirački ambijent, ubav pogled, kvalitetna usluga i dobro društvo. Od doma ponesete samo društvo. Останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. 40 години одличен вкус. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Сигурен земјоделец е само осигурен земјоделец. Најголемиот осигурител во областта на земјоделството, СН Осигурителен брокер, започна со осигурување на посеви и плодови за сите земјоделци. Нудиме најповолни услови и цени. Контакт телефон 15770. СН Осигурителен брокер АД Битола. Забележа прешки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Стадион. Емисија за вашата вистина. Двајца слушатели има и Нури Берамо и Антикорупцијка го имаме на линија, ке разговараме со него 5-6 минути. Предходно слушателите, добар ден, повелете. Ајде, другата линија, првиот се исклучи. Режија, добар ден. Доколку ме слушате, нема, се исклучил. Берами, од дома работите, видеоконференции, сакаме некеме, ако имавме предходно некој отпор кон оваа дигитална ера, короната, покрај сите лоши работи што ги носи, еве ќе на научи, ќе направи нешто позитивно, како почесто да ги користиме овие дигитални предности. Барами, околу јавните набавки, вие порано, реков поранешен колега новинар, имате работено во локалната самоуправа Гостивар, ги владеете, односно ги владеевте добро јавните набавки. Јавните набавки се едни од главните центри каде што се врти корупцијата во државата. Каква е состојбата со представки на оваа тема? Сигурно, предпоставувам, имате голем број представки на тема јавни набавки. А ние имаме пријави секакви од различни области. Има и од јавните набавки, но уште немаме некоја разрешница за поголеми предмети, односно предмети кои се однесуваат на наводи за поголема злоупотреба на буџетските, односно општинските материјални средства. Значи, јас би рекол, ако ми дозволите накратко, ние имаме досега се, значи, не ни фали законска регулатива, не ни фалат стратегии и разни други документи, но изгледа дека проблемите се во самите нас, во интегритетот и во извршување на нашите работни задачи, односно надлежности и функции. Што се однесува до законот за јавните набавки, од 98 па се до сега, овој е четвртиот закон, три закони после многу измени се ставени во сила, поготово сега слушам дека треба да работиме по препораките на Европска комисија, а тоа не е од сега, дека законот таков по такви препораки почна да се применува од 2008 година. И замислите, и тој е ставен во сила, и сега веќе го имаме новиот закон од 1 април, што е во сила од 1 април 2019 година, каде се вградени одредби кои се однесуваат изричито на спречување на корупција и суди на интереси. Што е проблемот? Проблемот е на примената. Значи, скоро не применуваме
тоа што или не се обидуваме да применуваме, има разни анализи направени. Сега тоа што го читав последно од Центар за граѓански комуникации, веќе над 10 години се бава со јавните набавки, се детектирани многу слабости, што и ние при изготвување на националната стратегија наместо поранешната држава програма за спречување на корупцијата, што за жал остана во собраниска процедура, при проценка на ризици од макрогледиште со импут од над 120 представници од државните институции и јавни институции, медиуми, приватен сектор, невладини организации, се проценети најризични области, јавните набавки и вработувањата во јавниот сектор. Што по мене, од сите овие анализи и од досегашната наша работа преку предмети, оформени по пријави, по допрег глас, се во прашање многу слабости кои за жал уште не следат и тие се, можам да кажам, доведуваат до различна примена и поради што е тоа различна примена на Законот за јавни набавки, сеа дали е од незнаење, коруптивни мотиви или од нешто трето, ние се уште сме на почетокот. И за жал не се однесуваат овие слабости како што се понуди блиски до проценетата вредност на јавните набавки. Имаме сега и влошена конкуренција, што помалку понуди. Имаме често поништување на јавните набавки. Имаме прилагодување на технички спецификации блиску до одредени понудувачи. Имаме, за чудо, анекс договори кои се применуваат поради непланирање, поради незнаење, поради коруптивни мотиви. Значи, куп слабости кои се веќе детектирани и за кои веќе има анализи, и тие ние сме ги имале во предвид во ова национална стратегија од 2020-2024 година, значи петогодишна стратегија, со која веќе ќе треба да чекориме напред за да можеме да се справиме со корупцијата, но со импут на сите државни јавни чинители, бидејќи нашиот закон дефинира службени лица се именувани, избрани и вработени во јавниот сектор. Тука е одговорност. Што се однесува до локална самоуправа. Да. Повелете. За локалната продолжите, меѓутоа прво слушателот да го вклучиме. Добар ден. Алло, повелете. Алло. Да, повелете. Во емисија ли сме? Да, да, во емисија сте, повелете. Зборуваме за јавните набавки, за можности, за корупција. Мало кажува човеко. Значи, дефинитивно има милион и една слабост. Речеме, прво и оно, преска што го речете вие, значи дефинитивно право треба да се зголеме. Затоа што вие малите јавни набавки слушаме сега за по-големи тендери, за големи пари се нова збор. Чисто имат ли увид колку проценти се овие малите набавки до 1000 евра? Значи, дефинитивно, овај практично треба сигурно да се дигне над 1000 евра, затоа што сега да не елаборирам многу работи, ама тука дефинитивно тоа е прво и основно кај што може, затоа што се прават милион тендери, за тоа не се ни тендери до 1000 евра. Што е тендер до 1000 евра? Значи, што може да се... Да, ама да не претераат после многу лесно, ако се зголеми тој прак, или беше 500, сега 1000. Кој ќе го контролира тоа? Значи, тоа ќе биде пак извор за, на корупција. Имате ревизорски куки кои што сите ги прават прегледи на тие работи. На крај крајва тие менеджери, зашо полагаат менеджерски испит? И на крај крајва сигурно некој нема да се дрзне за 1000 евра. Колку 1000 евра? И да ги украде 1000 евра некој. Шо ќе се збогати ли некој со 1000 евра? Значи, кој од тие директори ќе се осуде за во? Вие тука спомнувате за големи тендери, а од другата страна обтргнува се, значи, толку е обведен тај систем за, за јавни набавки со мали тендери. Значи, тука е проблема. Суштинските работи не се... И преску баба му кажа за метларката. Значи, треба да е суштинско
суштински производ. До кога со тоа најевтината цена? Ние Македонија претвориме у депонија на ѓубришта. Зашо ли? Затоа што купуваме неквалитетни производи и после ги фрламе. Значи, тука мораме да се загрижиме. Значи, донесеме до сето ѓубре од страна, што не чини, и го донесеме најевтинето. И после, знаете ли колку имаме проблем со тај електронски отпад? Да не зборам за други отпад. Колку кошта тоа, после за да го отстраниме ово? Така да, дефинитивно, ова е многу широка тема. Мене ми е криво, што многу отиде емисијата од друг правец. Цело време, искрен да бидам, моје лично мислење од цело време збориме за брак. Чи брако е многу добро што работи и сето тоа е на работа. Сега прашање на брако реклами ќе му правиме сега. Испадна емисијата. Па така, испадна. Значи зборуваме, значи, без разлика дали станува збор за брако, за било која фирма, треба да ги почитува законите, процедурите и да се намали. Јас тука не видам ништо лошо од брако, да речеме конкретно. Тоа е друга една работа. Значи, имам, јас лично имам па сознание дека тие машини па вика не се квалитетни, не се функционални, вика. Сега, тоа е неофицијални кулуари уштип што се вртат. Значи, тоа е слушнато. Сега, колко е исправно, не можам да го кажам. Тоа може да се обратите нормално до директорите и да кажат, сега, па, усвари не се ни директорите тие, шо, ајде, одеме у некој друг правец. Значи, конкретно ме интересира од антикорупцијска човек. Го имаме на друга линија или го немаме? Благодарам. Го имаме, да, антикорупцијски на линија. Имате прашање за него? Сакам да го прашам колку проценти од тие мали набавки зафаќат обкупниот буџет. Затоа што тоа е многу битно, значи толку мали тендери се прават, а од другата страна еве големи тендери што ја знам за градежни работи, значи да речеме може ги испумпат големиот дел на парите. Благодарам. Уште еден слушател, ако го имаме на линија. Режија, добар ден. Па Байрами. Да. Повелете. Значи, ние не вршиме анализа по проценти, бидејќи тоа е веќе предмет на други институции, тука е Бирото за јавни набавки и невладините специализирани организации кои се бават со тоа. Но начелно, тоа што се однесува на малите набавки, знаете каде е злоупотребата? До последниот закон, нов закон за јавните набавки, планот за јавни набавки не се објавуваше никаде, сега задолжително треба да се испрати до Бирото за јавни набавки и да се објави. Тој план требаше да се донесе крајно, ако се сеќавам добро, до крајот на јуни, до крајот на јануар и да претрпи измени и секогаш да се ажурира, но никогаш не беше објавен. Значи, никој немаше пристап до планот. И тука имаше такви злоупотреби, јас лично се соочив преку слободен пристап кој има в Барање, која работе баш во општинска администрација, никогаш не можев да испратам точен план до барателите на информациите од јавен карактер. Проблемот е во тоа што непредвидливо што е и одреден износ до тоа, јасно е во законот, значи тоа што беше праго до 500 евра или дали е сега промена. Малите набавки од ист предмет на јавна набавка не смеат да се собират и да се направат толку мали јавни набавки, бидејќи тие еднаш треба да се планират за целата година. Што се случи? Ист предмет на набавка да се поврзуваат, односно да се објават во текот на годината неколку пати, и тоа е пречекорување на финансискиот праг што е дозволено со законот за малите јавни набавки. Што е, значи, што е проблемот? Проблемот е во тоа што го реков на почетокот. Дали се прави од незнаење, дали се прави од коруптивни мотиви или од нешто трето, јас би рекол, има се помалку од тоа. Значи, има и незнаење поради тоа што ние долго се соочивме, цела година ја истрошивме, дека треба многу да се пази на вработувањата во јавниот сектор, за да нема прекин во и континуитет на луѓе кои имаат искуство за да работат на овие области. Што се случува? Секогаш со мали исклучоци,
при смена на власта, било на централно ниво или на локално ниво, институциите се натрупуваат со партиски активисти, се натрупуваат со непроверени луѓе, се натрупуваат со вработени кои не поминале никаква постапка што е предвидено со законот за вработените во јавниот сектор и административните службеници. И така би рекол, и жал ми е тоа да го кажам, но секогаш тие под наводници блиски лица до раководните институции раководат со институцијата и со другите вработени. Вие ден денеска се соочувате со еден синдром што јас бар за ова година што помина над 100 пати јавно сум го кажал и по сите можни начини дека општините немаат кабинет. Значи немаат согласно законот за административни службеници кабинет, него тие имаат три институции, три органи кои се многу важни, значи градоначалникот и советот, помеѓу нив е секретарот на општината. Тоа е реципрочната контрола и координација на работите во државните и јавните институции. А што имаме во пракса? Имаме во пракса тимови партиски кои стануваат наводно шефови и доаѓаат и направат целосен прекин на административното управување. Како може да имаме владење на правото ако немаме добро управување? Тоа е првиот предуслов. Имате прекин. По нашите предмети ние можеме чисто да завележиме и точно се гледа кога веќе листаш предмет и сите списи по ред и ги гледаш слабостите кои се прават и никој не прави исклучок од тоа. Ако веќе градоначалникот на Велес направил таков исклучок, тогаш секоја чест. Тие благодарам. Да, имате уште нешто, поелете. Молам? Велам, имате ли уште нешто да кажете? Треба да завршуваме полека. Па, има уште нешто што, значи, по мене, значи, законот за укажувачи донесен 2015 година, од кога новиот состав е формиран на комисијата, веќе имаме над 20 случаи. И би рекол, за да се почитува начелото на законитост и интегритет во јавниот сектор, бидејќи нашиот закон, значи се однесува на злоупотреба на службените овластувања од службени лица, именувани, избрани и вработените во јавниот сектор. Директно вработените во јавниот сектор се првите сведоци на тоа како се работи. За жал, нема пријавување такви што би можеле ние нас да не воведат точно што е коруптивно. Бидејќи другото што го правиме преку списи, преку нашето работење, тоа е веќе еден таков формален чин и тешко докажливо, бидејќи се најдат начини да се спакуваат списите како што треба или приближно така како што треба. Господи, берам ми само едно прашање да ви прочитам од слушател. За Нури Берами, законот за јавни набавки има Ахилова пета. Слабост, зошто заштитата на членот на комисијата за јавни набавки, кој ќе се спротивстави на неправилностите што ги увидел, е само до една година. Тоа за час ќе помине, потоа што ќе прави? Видите, лицата за јавни набавки, што сега се предвидува во законот, мора да полагат испит, да имат потврда, да се со интегритет, имат забрана да не можат да се вработат кај носител на јавна набавка. Тие имат и обврски. Значи, тие се луѓе кои треба да пријават и законот ги штити. Не може таков работен, поради пријава, да се прекинува работен однос. Такви луѓе малку имаме. Имаме конформизам. Политиката создала многу лош клиентелизам. Без исклучок. Тоа се прави при секоја смена на власта, било на централно, било на локално ниво. Значи, во прашање интегритет, не е во прашање само, не може се да се пишува во законите. Иако е пишувано,
od člen 33 do člen 38 se je dobro i vo zakonu za javnite nabavki navedeno i obvrskite na sekovo. Тука имаме малку, јас би сакал да ги охрабрам вработените во јавниот сектор да не трпат веќе таков притисок, да не се плашат, бидејќи ние како комисија само сме еден репрезентативен орган. Не гледаме се, не може нашите постапки се такви, долги, не можеме се да стигнеме на време без да имаме конкретни докази за такви наводи. Веќе имаме обструкции и други проблеми и при комуникација со другите институции. Го спомнавте Мерко конкретно. Од 2010 година во негово време е блокирана сметката на општината. Цело време и уште ден денеска општината си работи со финансиски минимум определен со судска одлука. И сега да објавиш јавен оглас за пајаци, за службата на општината за дигање коли половни, да купуваш 70.000 евра Ауди. Значи, нема смисла. Јас не оспорувам, не сакам да има ограничувања и сега Брако, пример, да не продава скапи машини. Нека продава, неа да се мешаме во економијата и во приватниот сектор. Нема да ставиме ограничувања. Но каде е интегритетот на раководните лица кои се справат со толку долгови и купуваат скапи машини? Значи, ние треба благодарам, да... Благодарам, господине Берами, благодарам за гостувањето. Немаме многу време. За жал, ова е тема која што треба да се разговара постојано, но ограничени сме 2 часа. Ви благодарам, Нурија Байрами, член на Антикорупцијска комисија. Имаме слушател Весна Коловска на линија и Миша Поповик од Институтот за демократија, специализиран баш за ова тема за корупција, за трговија на влијание, ќе позборуваме кратко. Весна, повели. Столе, јас би ги прочитала прашањата и реакциите на нашите слушатели кои ги добивме по социјалните мрежи, Facebook, на Twitter, како и на чет. Господине Вели, прашај ги градоначалниците како за 4 години се стекнат со капитал од 1 до 2 милиони евра. Сашко Вели, тој Ангјушев од Веле се многу и трпео каде е царинскиот терминал, сега ете, нека одговори градоначалникот, а тие машините негови многу чудно се продавале по општините. Јасно е се. Цоне Вели, машината заменува 20 работници, а во исто време се примаат нови. Нема логика. Понатаму има една ваква реакција. Управните одбори на јавните предпријатија треба да решаваат што да се купува, но за тоа одлучува на крај градоначалникот или директорот на тоа јавно предпријатија. Друго прашање е колку се едуцирани членовите на управните одбори, кога близо половината од нив немаат никакво искуство во областа, а тие треба да го водат предпријатието. Уште една ваква реакција, градоначалникот на Бутел неодамна купи метларка. Ѓубрето не е собрано веќе 2 недели. Друже, ако читаш од негде, вакали во Европа ќе не носиш. Уште едно, понатаму Вели, кога ќе се дојде на власт, наместо да викнете ревизија, вие ги рекетирате екс градоначалниците. Вели наш слушател, уште нешто што е исто така интересно од реакциите на слушателите, според сите извештаи, нивото на корупција 80%. Тоа во реално значи, например, од една општина, 80% од сите што носат некаква одговорност треба да одат во затвор. За жал, никој не се гони. Такви се реакциите на слушателите, има уште и се надевам ќе можете да ги проследите меѓу другото и кога ќе влезете кај нас на Facebook страницата на канал 77 и ММС, како и на чет кој што можете да го сретнете на mms.mk/chat. Весна, благодарам, имаме слушател Миша Попојк, дали го имаме на линија, нека почека. Добар ден, слушателот, да го вклучиме. Ало? Ве слушам. Дали се слушаме? Се слушаме, повелек. А, овака, поздрав за емисијата и до тебе, господин Столе. Е, овака, сакам да кажем нешто во врска со Браку, може? Да, да, да. Ало? Ве слушам, повелек. Овака, господин Столе, не знам колку сте запознаени, вашите истраживачки новинари изгледа многу грешат. Треба да знаат дека фирмата Брако не е на господин Ангјушев само. Нема ништо тука, значи, рекла казала. Се е тоа врз основа на документи.
не е на документи, да се разбереме. Тука се четворица газди. Значи тука и господинот Васи Шалев, господинот Грабчев и господинот Йордан Дачев. Значи таа не е изклузивна фирма. Никој од нив не бил функционер. Затоа се споменува името на поранешниот подпредседател за економски систем на владата. Абе, во ред е сето тоа. Меѓутоа, браво е извозна фирма. Значи 95% е извоз. И сега 5% продаваме на нашиот пазар. Пазар не треба да продаваат на нашиот пазар. Не реков пи не треба. Има 500 и кусур работени. Зошто тие пари да одат на двор, кога може да останат во државата. Се плати порез, да се плати персонален данок, плати све. Ево, у оваа ситуација у коронавирус, врако не запира со работа. Значи, цеворет, зошто странските фирми не си јавуваат огласи за метларки, бе? Затоа што знаат дека цените се многу поевтини него ли кај нив. И бако извезува, таквите ги извезува, замисли една Саудиска Арабија, една богата држава, ние им продаваме. Целосно домашен производ. И сега не чинел господин Јужев. Не е работен за господин Јужев. Моја е хајка. Не зборуваме дека не треба да продаваат, не треба да произведуваат, напротив. Се тоа го поздравувам. Зборуваме да не се влие на јавните набавки. Да не се креваат цените, добро, да не се прават... Брако не ги продава. Значи, брако продава на трговец. Исто тие кој на зелениве пазари. Викаме се ми оделците... Да, мала е Македонија, мала е Македонија. Купците го собираат јарот. Затоа што немаме организација. Благодарам за јувањето. Значи, ако е Миша... господин Скочан Јушев... Миша Поповек, Институт за демократија, социјета, цивилис. Миша, дали се слушаме? Ако го имаме Поповек на линија, да го пуштиме режија. Да, тука сум ја. Да, дали ме слушаш? Да, те слушам. Слушаше добар дел од емисијата. Повели со првишните коментари. Па јас ќе зборам воопштено, бидејќи не сум запознаен со конкретно со случаите, меѓутоа тоа што се забележува е дека во нашата држава постојат некакви обиди да се во случај во кој што некој собственик на компанија учествува во власта, се пробува, онака како што од Брако јавувачот објасни, пробале да го отстранат влијанието преку неучество директно во јавни набавки преку индиректно учество, односно преку некои други трговци кои што учествувале на јавните набавки. И тоа е, по мене, во ред начин да се отстрани од едната страна можноста за влијание. Сега потребно е исто така да се види во самите комисии кои што одлучувале по јавните набавки, дали постоело некакво влијание. И тука клучен е, во иднина зборувам, клучна е функционалноста на Законот за заштита на укажувачи, бидејќи токму во тој закон постојат механизми кои што, доколку на некого му е направено влијание, да се тоа влијание пријави и отстрани во иднина, сега кои казни во меѓувреме. Инаку, во корупцијата многу е важно во овие димензии да се зголеми транспарентноста. Во светот се зборува на големо за потребите од јасно и транспарентно собственишто на компаниите, односно компании кои што имаат скриени собственици да не учествуваат во особено во економијата со јавниот сектор, односно во трговијата со јавниот сектор, заради
за да се отстрани можноста за влијание на неколку групи. Првата група се секако носители на функции кои што преку нетрансферентно собственишто може да учествуваат во јавни набавки или слични сделки со државата преку, например, јавно-приватно партнерство и така натаму. Меѓутоа, исто така, јавното собственишство овозможува државата да се заштити од влијание на организираниот криминал, кој што исто така може да искористи форма на тајно собственишство, а тоа значи дека вие имате фирма која што оперира на територијата на државата, која што, каде што крајен собственик е мафија. Секако, она што ние го знаеме во Македонија, тоа е скриеното собственишство на медиуми, кој што и то како влие и влијаеше на развојот на медиумскиот клиентелизам помеѓу одредени структури на моќ и уредувачката политика на определени медиуми. Столе ти го спомна случајот со Доналд Трамп. Тоа е интересен случај, бидејќи претходната пракса во Соединетите Американски држави е дека кога еден функционер кој што има удел во компанији стапува на јавна функција, тој го отстапува управувањето на така наречен слеп труст, односно траст фондови, кој што всушност овозможува фондови да за старателство. Собственикот нема никакво влијание во управувањето на компанијата, носење на деловни одлуки во време во кое што тој собственик е на јавна функција. Дополнително тоа што е потребно, например, што постои во други земји, е објавување на интересите. Значи, интересите кај нас спорадично се објавени на сајтот на Антикорупцијска, бидејќи досегашниот начин на јавно прикажување на анкетните листови не ги вклучуваше изјавите на интереси, каде што ние за секој јавен функционер, избрано или именувано лице, ќе ги знаеме тие интереси. Значи, ќе знаеме не само тие, туку и на ним близки лица, каков удел имаат во компаниите. И така полесно ќе може Антикорупцијска комисија да ги следи овие, тоа е во областа судир на интереси, искористувања потенцијални, секога зборуваме за потенцијални искористувања, на позицијата за да се обезбеди подобри услови и недостаток, и, односно, да кажам, спречување на конкуренцијата. И последно нешто што би сакал да кажам е дека покрај нашето свртување кон Антикорупцијска комисија, бидејќи сите гледачи кои што зборува за кој треба нешто да направи, ја спомнува Антикорупцијската комисија, во овие случаи исто така многу значена улога има и Комисијата за заштита од конкуренција. Особено кога вие зборувате за јавни набавки каде што има мала конкуренција или никаква конкуренција, некаде тоа доаѓа природно, затоа што има само една компанија што може да го нуди тоа. Меѓутоа, Комисијата за заштита од конкуренција треба интензивно да работи на испитување на тие случаи, за да се види дали всушност се работи за картелизација, односно поделба на колачот однапред помеѓу најразлични компании кои што тактички делуваат за да задржат висока цена, а не се надпреваруваат за да ја намалат цената. Нормално не зборуваме за тоа дека ние секогаш треба да набавуваме по најниска цена, него зборуваме за конкурентност во јавните набавки, каде што навистина ќе се надпреваруваат онаму каде што има природна конкуренција повеќе од еден оператор. Попоек, само за крај, беше спомената и можноста, потребата, веројатно слушател што се јави директно е засегнат, треба да се зголеми тој прак, сега колку илјада евра за мали набавки, и беше споменато
Може би вакцина за коронавирус за година дена ќе има, ама за корупција никогаш. Не знам на што конкретно се однесува прагот. Предпоставувам се однесува на јавните набавки без... Да, малите набавки, да. Без тендер. Мислам дека дека различни држави различно го одредуваат тој праг во зависност од големината на економијата. Без разлика што ние сега може би мислиме дека таа набавка е ниска, сепак мислам дека тоест прагот е низок, тоест 500.000 евра не се сеќавам. Сега 1000, да. Сепак мислам дека и тука постои можност за злоупотреба. Меѓутоа, повторно, нешто што неколку пати го имаме кажувано, зборуваме за ограничени ресурси во борбата против корупција. И сега прашањето е, дали ограничените ресурси на антикорупцијска, на јавно обвинителство, на бирото за јавни набавки, на комисијата за спречување на за заштита на конкуренцијата, треба да се занимаваат, например, со овие набавки, дури и поголемиот дел да се коруптивни, а при тоа да се, трошејќи ги ресурсите на овие јавни набавки, всушност го губиме радарот од поголемите јавни набавки, каде што профитот, коруптивниот профит е значително поголем. А што се внесува до вакцина за корупција, таа никогаш нема да ја видиме. Меѓутоа, еве во духот на епидемиологија и вирологија, мислам дека на долг рок, онаму каде што ќе се покаже дека корупцијата не се исплати, полека ќе се создаде простор да граѓаните кои што сега се вклучени во корупција затоа што едноставно и може би и не им е дадена друг начин како да дојат до некоја услуга обезбедувана од јавните институции, ќе се охрабрат и таа ќе ја пријавуваат. И ние ќе ја сведеме корупцијата на инциденталните случаи, на случаи кои што не се чести, и всушност ако корупцијата е вирусот, таа ќе вире во мал број случаи и нема да биде расширена онака како што ни кажуваат анкетите помеѓу 20 и 30% од населението годишно има искуство со јавни службеници кои што им барат или мито, или им кажуваат дека очекуваат некаква противуслуга. Да. Миша, благодарам. Очигледно вирусот на корупција е посилен од било кој вирус, многу често мутира, да се изразиме со речникот на епидемиолозите што го спомена. Миша Попович, Институт за демократија, реклами, па се враќаме со короната. Малку време ни остана да видиме како е во Куманово, таму се е блокирано до понеделник. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. За совршено гастрономско уживање потребно е добар готвач, вкусна храна, релаксирачки амбиент, убав поглед, квалитетна услуга и добро друштво. Од дома понесете само друштво, останатото веќе ве чека во Радио Кафе Канал 77. Забележа пречки, прекини и промени во квалитетот на сигналот на радиомрежа Канал 77. Извести не на Вибер на 072-607-777 или на Facebook профилот на Радио Канал 77, за да најдеме решение. Бидејќи ништо не треба да ти пречи во дружбата со твоето милено радио. Стадион. Емисија за вашата вистина. Дали го имаме дописникот од Куманово, нашиот колега? Ивановски, ало? Добар ден. Ка,
Како сте во... Имате дозвола како новинари да можете да, да излегувате до работа? Да, можеме да се движиме. Јас утрово направив една обиколка на централното градско подрачје. Таму, како животот да застанал, Куманово не е тоа што некогаш беше типичниот саботен ден во Куманово, исполнет со многу луѓе, со преполни плоштади, улици, градскиот ке, меѓутоа денеска таква атмосфера немаме. Дождот допринесува, се надевам и оние кои што ќе бидат во искушение да го прекршат полицијскиот час, да се воздржат. Така да, ете, за сега се почитуваат мерките, нема ни некоје поголемо полицијско присуство ни централното градско подрачје, освен едно возило кое што забележав, кое што постојано патролираше и правеше проверки. Меѓутоа, оно на што најдов подоцна на социјалните мрежи е дека неколку многу повозрастни, ајде да кажам, повозрастни лица, веројатно не се запознаени дека стател полицијскиот час на сила во Куманово, кој ќе трае до понеделник наутро, па денеска отишле дури до банкоматите да извадат пари. Предпоставувам дека станува збор за лица кои што не стигнале сето тоа да го завршат во изминатите денови. Ваквата одлука за ограничување на движењето, всушност, како карантин, скоро две недели ја бараше Обштинскиот штаб за заштита и спасување. Меѓутоа, оно што како одлука го донесе владата вчера беше долгиот полициски час кој ќе трае цел викенд и ограничено движење кое што од понеделник ќе започнува од 16 часот. Ваквата одлука уште вчера најде на негодување кај кумановци од аспект на тоа што имаше многу краток рок во кој што беа сообщени ове одлуки на граѓаните. Практично им останаа помалку 4 часа да се знам да се потребните на мирници за овој викенд. И тоа создаде невиден метеж пред самите маркети, аптеки, сообраќан хаос во градот. Но веќе како доближуваше 21 часот, сето тоа се намали и денеска Куманово е абсолютно празно. Никола, информација само, дали има нови жаришта, нови кластери или тоа е тој кластер од починатата жена, чиј што син имал контакт со странци од Португалија. Е така, зборувам со тие информации, располагам. Знаеш повеќе детали? Здравство, вчера и на пресконференција рече дека за сега не е точно утврдено дали првинни лекарите во болницата биле заболени од првата пациентка која што посмртно беше идентификувана како позитивна на коронавирусот, бидејќи поминал тој доста краток период од само 48 часа од како таа починала до откривање на симптоми кај лекарот, инфектологот кој што бил во контакт со неа, така да се уште не е познато дали вирусот предходно циркулирал преку асимптоматични заразени кумановци или изворот, односно кластерот е самиот прв пациент во Куманово, кој што беше 54 годишната жена, ако не се лажам, која што и почина. Во меѓувреме, бројот постојано растеше од тогаш до сега и еве сега изнесува 85. Оно што утринава го прочитав во билтенот на Регионалниот центар за управување со кризи како информација од итната медицинска помош е дека две лица во текот на вчерашниот ден, едно околу 17 часот и едно околу 11 часот пред тоа, не биле транспортирани од инфективното одделение во Кумановската болница на клиниката за инфективни болести и фибрилни состојби во Скопје поради нивно драстично влошување на клиничката слика. Каква е нивната состојба, за сега немам информации и чекаме оние статистики кои што Министерството за здравство ги објавува. Да се надеваме дека сето ова ќе заврши во најкраток можен период, бидејќи Куманово, граѓаните на Куманово во изминатиот период и покрестителните рестрикции некако не се и препораки не се придржуваа до нив. И сето тоа резултираше тоа една само за крај. Болницата има проблеми да функционира, пуштена е помош неколку лекари од Штип, знам од Скопје. Дали ме слушаш?
Да, болницата има 11 медицински, односно здравствени работници, кои што само во текот на вчерашниот ден беа потврдени како позитивни. Предходно имаше уште 4 случаја, ако не се лажам, меѓу кои и еден инфектолог. Така да, особено ова одделение некако, кое што е највитално во овој момент во болницата, останува без кадар. Со одлука на владата се испраќаат дополнителни лекари од Скопје, од Штип, кои што предпоставувам дека денеска веќе се пристигнати, бидејќи се обидовме да ја контактирам и директорката на Комановската болница да се вклучи во емисијата. Меѓутоа, од оправдани причини рече дека има премногу обврски во сама координација во болницата, недостаток на персонал со кој што мора да се справи проблем, кој што мора таа да го реши, и затоа и ја немаме во ова вклучување. Се надевам дека со стојбата со овие мерки ќе стивне, дека по примерот на Дебар, каде што беше воведена целосна изолација, ќе започне полека да се намалува оној број на заболени. Там, Никола, овде ќе треба да завршиме, Столе, да се одјавиме. Само да не останам должна со уште неколку пореки од нашите слушатели. Поздрав од Прилеп, чисто информативно. Најевтините градски автобуси ги имаме во државата од само 250 000 евра, а реална цена на пазарот од 150 000 евра. Ех, наша чудесна Македонија. Едно објаснување од наш слушател. Трговијата со влијание може да се открие и гони само ако предходно се воведе институтот тихо спротиставување со заверка, наредува, иницира или се спроведува. Државниот чиновник знае, мора да знае, дека е тоа незаконски. Јавно не се спротиставува, туку прави службена белешка или заверува изјава пред нотар. Со тоа се ја заштитува самиот себе си и учествува во откривањето и докажувањето на кривично дело. На овој начин државниот чиновник се заштитува во од наредниот градоначалник, директор, министер во обвинение дека е соучесник. За жал, во нашето законодавство само во три закони ги кои има ова, и тоа е недоработено, а уште помалку применливо. Им благодариме на сите наши слушатели што учествуваа денеска и беа конструктивни со нивните коментари. Ќе кажам дека ова што денеска го следевте ќе можете да го гледате на телевизија Ирис во 17 часот во исто време денеска и на телевизија Визија од Прилеп. Веќе на ТВМ Охрид секој понеделник од 13 до 15, на КТВ Кавадарци утре од 16 до 18, реприза во вторник и во четврток, ТВ Здрав Ким Велес секоја недела од 11, реприза во 13 и петок во 22 часот. Не заборавајте ова што сега го следевте, го има и на YouTube, го имате на Facebook, го имате како можност да го коментирате во секое време. Добро би ни дошле и овие ваши коментари, како што и тоа го правевте во текот на емисијата. Весна Коловска, Столе Наумов и целата техничка екипа, благодарност до сите вас. Се слушаме идната сабота. Не заборавайте на репризните изданија на Канал 77. Убав ден. Стадион. Емисија за вашата вистина.